Повторно вандализам на градските гробишта во Штип. Овој пат украдена е надгробна мермерна плоча. Случајот, кој веќе е пријавен во полиција, го забележал Блаже Петров, на кој пред неколку месеци од споменикот на неговата покојна сопруга биле украдени позлатени букви. Сега саботите ги доваѓам, сега доваѓам на Женичка, надгробната мермерна плоча е нема. Проверува полиција дали е пријавено, пријавено. Меѓутоа пријавела го службата шефо на градските гробишта тука. Видите, овој проблем се случува веќе пролета на 13 април на жена ми на гробо, буквите ги украдеа. Не само, општо тука кражба голема имаше на букви и на други. Ова не е прв случај на вандализам на гробиштата во Штип. Покрај тоа што има одржувачи и чувари, сепак кражбата никој не ја забележал, тврди Петров. Што значи, мора некој тоа да го гледа, мора некој да го знае сето тоа. Има споменикар тука, ето што го гледа сето тоа. И да се, тоа е, тројца, четворица треба да го украдат. Срамота, оти се работе до гробо на жена ми, утре може и мермеро на нашиот гроб да го снема. И треба да знае цела јавност што се случува. Надгробна мермерна плоча на Женичката да ја нема. Утре, секое доваѓање во саботите доваѓам, може и кај мене да е случај и било каде. Замолувам ги сите надлежни институции у град Штип да превземат нешто, а може да се превземе нешто. Стварно срамота е и жалосно ово што се случува. Надлежните од јавното претпријатие ИСАР се запознаени со случајот и истиот во полиција го пријавиле тие. Екипи на јавното претпријатие ИСАР веднаш по пријавувањето на настанот излегоа на лице место. Од страна на ЈП ИСАР се превземени сите неопходни мерки за пронаоѓање на сторителите. Воедно, ги повикуваме оштетените граѓани да се јават во просториите на јавното претпријатие ИСАР. Од СВР Штип информираат дека се преземаат мерки за пронаоѓање на сторителите и за целосно расчистување на случајот.